Најпрво сакам да им ја честитам новата академска година на сите студенти кои што ова студиска година не ја запишуваат од денеска. За тоа колку студенти си имаат запишано на овој универзитет, односно на универзитетот Скопје, за тоа што предвидува денеска првиот академски час кој што ќе се одржи во амфитеатарот на универзитетот Скопје со почеток во 12 часот. Која е најатрактивната гранка или наука која што сака да ја изучуваат младите кои што останаа нели во земјава? Ова утро разговарам со професор Зоран Ивановски. Професоре, ќе ви посакам добро и убаво утро, и еве и на вас имате уште една успешна академска година со многу посветени студенти. Благодарам многу и голем поздрав до вас и до гледачите на Алфа телевизија. Професоре, трендот на иселување на младите во Републикава не запира, напротив, се повеќе се зголемува или во изминативе на неколку месеци, па и во изминативе години веќе. Како се одразува тоа на уписите на универзитетите, поточно колкава е бројката, односно бележи ли пат бројката на бруцоши токму на Универзитетот Скопје? Па, прво би сакал да кажам дека јас сум повеќе од 25 години во високото образование и ги следам перманентно трендовите, особено на бројката на млади кои се запишуваат на факултет. За жал, во државата имаме еден ретрограден процес, намалување на бројката. Ако таа бројка на бруцоши, на запишани во прва година, од 2008 година беше 22.000, оваа година тој број се движи некаде околу 15.000, што е значително намалување. И се разбира, ова отвара доста прашања и проблеми за високообразовните институции, затоа што фактички тие постојат за самите студенти. Морам да истакнам дека тоа и бара од самите институции многу голем напор да понудат атрактивни програми, привлечни оние кои се барани на пазарот, а исто така да развијат силни маркетички кампањи како би можеле истите програми да ги представат на потенцијалните студенти со цел да привлечат и да генерираат квалитетна бројка на студенти со кои нели нема да останат празни или полупразни амфитеатрите и предавалните на универзитети. Универзитетот Скопје е институција која постои веќе 18 години. За гледачите да повторам, тоа е поранешен университет за туризам и менеджмент во Скопје, сега ребрендиран со ново име, со традиционалните студиски програми, факултет за економски науки, со програми за финансии и банкарство осигурување, менеджмент на човечки ресурси, меѓународен маркетинг менеджмент. Тука е факултетот за туризам, факултетот за информатика, кои традиционално сите привлекуваат голем број на студенти. Нашиот универзитет и оваа академска година, како еден од најпознатите и најпопуларните приватни високообразовни институции, привлече квалитетна бројка. Ние сме задоволни од овогодишниот упис. Верувам дека дури и во текот на овој месец ќе имаме и уште повеќе студенти. Меѓутоа, морам да признам дека сето тоа бараше од целата екипа, со сите вработени, академскиот тим, маркетинг тимот на универзитетот, голем напор за да, како што кажав, квалитетно ги представат програмите и поволностите што значи студирањето на нашиот универзитет. Јас очекувам дека денеска во 12 часот амфитеатрот на нашиот универзитет ќе биде полн и сите студенти со задоволство ќе опроследат обраќањето на ректорот на универзитетот, професор доктор Аце Миленковски, со цел да ги воведе во новиот свет на академскиот живот, а исто така, денеска е денот кога се отвараат вратите нормално и за студентите од повисоките години, затоа што октомври е фактички месецот која почнува новата академска година. Согласно нашиот закон за високо образование, ние имаме два семестри, зимскиот семестр почнува секогаш од 1 октомври, денеска е понеделник, убав ден, 2 октомври, и јас се надевам дека ќе имаме повторно една добра, квалитетна академска година и дека нашите студенти ќе излезат многу побогати со знаење, вештини и компетенции од нашиот универзитет, а со тоа спремни ќе се приклучат на пазарот на трудот. Следните 15 недели се
vreme i dinamika posveteni na zimski od semestar i ja očekujem deka u ovoj vremenski period našite novi studenti, a svekako i starite, ke vidat deka univerzitetot je kompletno podgotven, освежен е академскиот тим, дополнете со бројка на нови квалитетни професори, така да сме постојано подготвени нашите студенти да им пружиме она врвно знаење кое не става во ред на, можам да кажам, најквалитетни високообразовни институции во Европа, па и пошироко. Професоре, кои се најатрактивните занимања кои што сакаат да ги изучуваат студентите, односно што им е нив најинтересно, што им е најатрактивно и на кои студии сакаат да се запишуваат, односно се запиша еве во оваа нова академска година? Па на ниво на државата свесни сме дека можеби информатичките науки се најатрактивни. На нашиот универзитет сепак како најстар, најпрепознаен и најквалитетен доминира економскиот факултет, кој со своите програми за, како што кажав, финанси, банкарство и осигурување, менеджмент на човечки ресурси и меѓународен маркетинг менеджмент привлекува солидна бројка на студенти и на прв и на втор циклус студии. Универзитетот Скопје веќе неколку години заред е лидер во високото образование, односно ги исполнува планираните бројки и во текот на годината, за разлика од другите, имаме квалитетна бројка. Али веќе напоменав дека тоа не е само случајност, некој е резултат на постојана борба и заложба на целиот академски тим и на маркетинг тимот да привлечат што е можно повеќе студенти, да влезат буквално во секоја предавална во средните училишта, во секој град во нашата држава, а морам да кажам дека и надвор од границите од нашата држава ние ги промовираме нашите програми, затоа што нашата цела е не само да го зголемуваме бројот на студенти од нашата држава, имајќи во предвид каков е ретрограден трендот на бројот на потенцијални студенти во нашата земја, ние постојано сме свртени кон странските пазари, така да привлекуваме студенти од Обединети Арабски Емирати, од Турција и од другите земји во светот. Професоре, споминавте делот работите кои што го прави овој универзитет атрактивен или за младите, но пошто е различен универзитетот Скопје од останатите универзитети кои што ги имаме во Македонија? Па да, тука сте сосема во право. Причините за уписот кај нас, кој е подобар од другите универзитети, токму лежи не само во инфраструктурата која нуди, значи услови за студирање, туку пред се модерната методологија за работа која постојано ги следи студентите и нивните резултати во текот на целиот семестар. Тоа значи исто така модерен приот кој им овозможува на студентите и полесен начин на совладување на материјалот кој е предвиден или за полагање на испитите. Морам да ви кажам дека за разлика од другите универзитети, овој универзитет уште пред 15 години примени многу модерна методологија базирана на она што го бара Европскиот кредит трансфер систем, имајќи во предвид дека голем дел од студентите се одлучуваат и својата кариера или студирањето да го продолжат надвор од државата. Тоа нас ни беше императив да понудиме таква методологија која ќе не изедначи, односно да обезбедиме целосна препознатливост на нашите дипломи за нашите студенти да можат да успеат и во странство. Тоа значи дека начинот и методологијата на работа е целосно усогласена со европската, односно студентите полагаат парцијални испити или колоквиуми, а на крајот од семестерот и завршен испит со кој се проверува дали студентот или и памти, а не само да механички решава колоквиуми. Покрај тоа, универзитетот е посветен да развие и три дополнителни вештини, тоа е особено критичко размислување кај студентите, меѓутоа особено способноста и вештините за пишување, значи да можат и да се изразат текстуално,
и секако презентацијските вештини, зашто во текот на секој предмет нашите студенти се обврзани да изготвуваат и проектна задача и истата да ја бранат во форма на барем PowerPoint презентација пред своите колеги и професорите. На тој начин имаме комбинирање, нели, на не само на обезбедување и пружање на знаење за студентите, туку и она што му треба на секој квалитетен завршен дипломиран млад студент, а тоа е, нели, вештините со кои би можел полесно да се снајде во деловната средина. Професоре, ви благодарам за одвоеното време. Ви посакувам и на вас, како и на сите студенти, успешна академска година. Воедно и ја би сакал исто така да им посакам на сите студенти лесно и квалитетно и навремено завршување на академските обврски. Многу успех во текот на целата академска година и секако многу успеси за Алфа телевизија.